Велигден повторно ги спои пензионерите и лицата со инвалидитет во Штип. Денес тие имаа заедничка работилница на задоволство и на едните и на другите. Имаме работилница со пензионерите. Боеме, цртеж, зајче, јајце. Дојдовме овде кај дечињата да им покажеме како се боат јајцата, уствари цртежите, нацртани на цртежите и со какви бои и така. Освен заедничката работилница, денешната средба и двете здруженија ја искористија да си подарат по нешто. Сите подароци за Велигден се рачна изработка на членовите на Здружението Порака. Речиси две недели, три пред Велигден имавме доста активности и така спремавме специјално за нашите гости од, благодарни сме што доаѓаат од пензионерите. Овој ни е трети, четврти пат и реков дека ќе продолжуват со нас да соработуваат. Средбите меѓу пензионерите и Порака започнаа да се реализираат од Нова година. Сега ја возвраќаме посетата на овие наши пријатели со едни за велигденските празници, да и го удостоиме и увеличиме чувствувањето со едни скромни подароци. И ние имаме спремено одредени поклони кои што самите наши членови ги припремаа, нивна изработка е. И јас се надевам дека и натаму ќе продолжиме да соработуваме. Средби по повод големите празници двете здруженија ќе реализираат и во иднина.